седница на кризниот штаб, на која разговаравме за сите следни чекори кои институциите, правните субјекти и граѓаните неминовно треба да ги превземат со цел намалување на ширењето на заразната болест. Првенствено граѓаните доследно и без исклучок да ги почитуваат мерките и препораките на Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести. Угостителските објекти во целост да ги спроведуваат протоколите за заштита од коронавирусот и своето работно време да го ограничат до 23 часот согласно одлуките на владата. Се ограничува капацитетот на патници во јавниот превоз на 50% од вкупниот број на патници предвидени во едно возило. Оваа мерка стрикно ќе ја почитува општинскиот јавен превоз, а да се придружат и другите стопански субјекти, чии вработени на своите работни места одат со организиран превоз. Потенцирам дека полицијата ќе врши строга контрола на возилата и за секое непочитување на мерките ќе изрекува строги санкции и казни. Исто така, да нагласам дека целата држава, државна и јавна администрација, вклучувајќи ги и судовите, работниот процес ќе го организираат во смени или онлайн од дома или пак редуцирано со систем на ротации во зависност од карактеристиките на работата која што ја извршуваат. Сакам да истакнам дека во изминатите 30 на дена од нејзиното формирање, Комисијата за вршење контрола на спроведување на мерките и препораките за заштита од COVID-19 врз институциите од општинска надлежност изврши повеќе контроли во основните и средните училишта, како и во детските градинки. Заклучок на Комисијата е дека во најголем дел од овие институции доследно се спроведуваат протоколите за заштита од вирусот, а онаму, каде што беа констатирани пропусти во работата, дадени се напатствија за нивно итно корегирање. Општинскиот кризен штаб донесе одлука со која му наложи на раководството на јавното предпријатие Пазари да врши строга контрола на сите влезови од пазарот, да не се дозволи влез на ниту едно лице без носење на заштитна маска и претходна дезинфекција на раците. Истовремено, продавачите во пазарот се обврзани да носат заштитна опрема, односно заштитна маска и визир. На крајот од работното време на пазарот да се врши негова целосна дезинфекција. И работното време ќе биде скратено на градскиот пазар и ќе трае од 7 до 15 часот од утре па понатаму. Бројката на позитивни случаи во нашиот град изнесува 973. Бројот на активни случаи изнесува 237, од кои 201 лице се наоѓаат на домашно лекување, а 36 се на болничко лекување. Имаме починати 49, а само во октомври 9 починати лица.